повторно нови случаи на корона позитивни во Штип. Денес присуството на COVID-19 е потврдено кај две лица кои се во тесна семејна врска со таксистот кај кого инфекцијата е откриена пред неколку денови. Со ова, бројот на активни случаи во Штип се искачи на 4. Во меѓувреме во изолација се ставени три лица кои биле во контакт со новозаболените и нивната состојба се следи. Од Министерството за здравство информираа дека е регистриран и првиот случај на корона позитивен пациент во Свети Николе, но од општината потенцираат дека се работи за пациент од Лозово. Согласно последните информации за заболени лица од COVID-19, каде се споменува лице дека е заболено од Свети Николе, ве информирам дека се работи за лице од општина Лозово, за кое е издадено решение за самоизолација. Со ова, во општина Свети Николе се уште нема заболени лица од коронавирусот. И понатаму сугерирам на граѓаните да се придржуваат на мерките и препораките за превенција и заштита од коронавирусот. Информираат од Обштина Свети Николе. Од 1. јуни во Штип ке започне и тестирањето на вработените во градинките. Вкупно ке се тестираат 290 вработени и тоа во Штипската градинка Стибо 132 вработени, во Вера Циривири Трена 91, во Пробишти 58 и 9 во Карбинци. Според планот, тестирањето ќе започне на 1. јуни, а ќе заврши во рок од 3 до 4 дена во сите овие градови. Градоначалникот на Штип, Благој Бочварски, денес беше дел од видеоконференцијска врска, најнапред со медицински експерти од Кина, а пото и со амбасадорката на САД во Македонија. На двете се разговарало за начините на кои обштината се справува со COVID-19. Побарав да а, одреден лек кој што го има а, кинеската а, медицина а кој што делува на поблагите а, форми и симптоми на а, коронавирусот да а, го добиеме ние во општина Штип доколку е возможно и во нашата клиничка болница со цел да биде на располагање во наредниот период